Во новите DigiVesti, Spotify тестира нова AI функција за создавање персонализирани плейлисти. Сферичен робот во акција, нова полициска технологија од Кина. Override by AI. Супербајкот го најавува транспортот на иднината. Поранешниот извршен директор на Google Ерик Шмидт предупредува, AI партнери можат да предизвикаат осаменост и социјални проблеми. Google го представи VO2, револуција во AI видеотехнологијата. Зошто стотици геймери се незадоволни од наградените на годинешното издание The Game Awards 2024. Сето ова и многу повеќе до самиот крај. Добро дојдовте во Digi Plus. Подгответе се за најновите иновации кои обликуваат дигиталната иднина. И денеска имаме куп DigiVesti иновации кои го воодушевија светот, па стартуваме веднаш. Spotify тестира нова функција наречена AI Playlist, која користи вештачка интелигенција за креирање музички плейлисти базирани на текстуални барања. Корисниците можат да опишуваат расположение, активност или музички вкус, а AI ќе генерира персонализирана плейлиста. Ова иновација ветува нов начин на откривање на музиката и унапредено користење на ова искуство. Spotify работи на нова функција која користи вештачка интелигенција за да креира музички плейлисти врз основа на текстуални барања од корисниците. Ова иновативна опција, наречена AI Playlist, има за цел да го унапреди начинот на откривање музика. Функцијата, која што се уште е во тест фаза, има возможува на корисниците да внесат опис на своето расположение, активност или музички вкус, пошто AI автоматски генерира плейлиста. Ова би можело значително да го олесни процесот на барање музика и да донесе уникатни комбинации на песни кои најдобро одговараат на моменталното расположение на корисникот. Некои корисници веќе забележале дека оваа функција се појавува во нивните апликации како дел од ограниченото тестирање. Тие можат, например, да внесат барање како енергична музика за трчање или релаксирачки звуци за читање, пошто Spotify им создава плейлиста соодветна на нивните желби. Ова е уште еден чекор во стратегијата на Spotify за интеграција на вештачката интелигенција во своите услуги. Компанијата веќе користи AI за препораки базирани на слушачките навики, но AI плейлистата носи нов степен на персонализација. Доколку оваа функција биде успешно имплементирана, таа би можела да ја направи музичката платформа уште попривлечна за корисниците. Покрај тоа, оваа иновација може да отвори можности за креативна интеракција со музиката, што ќе ја одвои Spotify од конкурентите. Иако за сега нема официјални информации кога оваа функција ќе биде достапна за пошироката јавност, интересот веќе е значителен. Spotify очигледно се стреми да го напреди искуството за своите корисници преку технологии кои комбинираат интуиција и иновација. Како и досега, целта на Spotify е да создаде платформа која не само што нуди музика, туку и потполно нов начин на откривање на доживување звуци. Интеграцијата на вештачката интелигенција е само почетокот на она што се чини дека ќе биде иднината на музичкиот стриминг. Откако се информиравме за новитетите на Spotify, да се префрлиме во Кина, а таму кинеската полиција ја представи иднината на безбедноста со иновативен сферичен робот способен за бркање криминалци. Со брзина од 35 км на час, автономна роботика и можност за испукување мрежи, овој робот го редефинира начинот кој што се справуваме со јавната безбедност, велат од Кина. Кинеската полиција направи чекор напред во технологијата со воведување на сферичен робот дизајниран за бркање криминалци. Овој иновативен робот е опремен со вештачка интелигенција што му овозможува автономно функционирање. Роботот може да се движи со брзина од 35 км на час, што го прави ефикасен за бркање осомничени. Дополнително, роботот е конструиран да издржи падови од височина, што го прави погоден за тешки терени и динамични ситуации. Во случај на потреба, роботот може да испука мрежа за да ги имобилизира осомничените додека пристигнат полициските служби.
На 6 декември овој робот беше забележан во Венжу, Кина, каде што се тестираше неговата практична примена. Роботот е дизајниран и за амфибиски патроли, што значи дека може да функционира и на копно и на вода. Неговата сферична форма не само што е визуелно впечатлива, туку и функционална, бидејќи овозможува балансирање на неравни терени. Овој дизајн исто така го намалува трошокот на енергија во споредба со традиционалните роботи. Една од најимпресивните карактеристики на роботот е неговата способност за самостојно планирање и реакција во реално време. Благодарение на AI, тој може да идентификува криминалци и да реагира без човечка интервенција. Со воведување на овој робот, кинеската полиција има за цел да унапреди јавната безбедност и да ги намали ризиците со полицајците. Роботот исто така се смета за потенцијално користен за различни цивилни задачи, како патролирање на јавни настани. Иако технологијата звучи футуристички, некои ја споредуваат со сцената од научно-фантастичните серии, како Black Mirror. Ова го отвара прашањето за етиката и приватноста во употребата на вакви уреди. Критичарите укажуваат на можноста за злоупотреби и недостаток на човечки надзор. Поддржувачите веруваат дека роботите како овој можат значително да ја подобрат безбедноста и ефикасноста во полициските операции. Поведувањето на роботот е дел од пошироките напори на Кина за примена на AI во секојдневните операции. Дали овој напредок ќе ги замени традиционалните методи на полициската работа или ќе остане само помошен алат, останува да видиме. Засега овој сферичен робот се појавува како символ на иднината на полициската технологија. Ваквите иновации потврдуваат дека светот е на прагот на нова ера во која роботите стануваат се поголем дел од нашите животи. Продолжуваме со уште една иновација. Netflix ја оживува еднината со серијата Tokyo Override, каде Токио 2124 година блесна во светлината на вештачката интелигенција. Главната звезда IAI, супербајкот на Yamaha, спојна иновација и дизајн, дебютираше на Moto Expo 2024, оставајќи ги посетителите буквално без див. Новата Netflix серија Tokyo Override ја прикажува еднината на Токио 100 години подоцна, во која вештачката интелигенција е целосно интегрирана во секојдневниот живот. Еден од најимпресивните елементи на ова футуристичка приказна е VAI, супербајкот. Уникатен дизајн, инспириран од вештачката интелигенција, создаден од Yamaha. Овој мотор се истакнува со својот футуристички изглед. Тркала без спици, полупрозорни материјали кои испуштаат сина светлина и мотор скриен во рамката. Дизајнот е комбинација на елементи од Yamaha, YZF R1 и VMAX моделите, представувајќи баланс меѓу елеганција и напредна технологија. На Motor Expo 2024 во Банкок, кој се одржува од 29 ноември до 10 декември, беше представен целиот модел на VAI супербајкот. Посетителите има можност да го видат ова револуционерно возило одблизу, кој ги поместува границите на мотоциклистичката технологија и дизајн. Yamaha придонесе во развојот на серијата со 3D податоци, слики и звучни записи од своите претходни модели, додавајќи автентичност на серијата и визуелна привлечност на бајкот. Tokyo Override не само што раскажува приказна за иднината, туку и поттикнува размислување за улогата на вештачката интелигенција во обликувањето на транспортот и урбаниот живот. Супербајкот YAI е символ на оваа визија, покажувајќи како технологијата може да се спои со уметноста за да создаде нешто навистина изворено. Во својот уникатен пристап, серијата веќе предизвика голем интерес кај љубителите на технологијата, дизајнот и моторите. YAI, како централна точка на серијата, ја носи футуристичката атмосфера на едно сосема ново ниво. Дали ова е само поглед кон иднината или најава за револуцијата во дизајнот на возила? Серијата и бајкот создаваат простор за размислување за тоа што следува во наредните 100 години. Поранешниот извршен директор на Google Ерик Шмидт ги предупредува младите за опасностите од премногу подпирање на совршени AI партнери. Според него, ваквите врски би можеле да доведат до осаменост, недостаток на социјални вештини и проблеми со градење вистински односи во иднината. Еве детали. Во неодамнешниот подкаст со Скот Галуеј, поранешниот извршен директор на Google Ерик Шмидт предупреди за можните негативни последици од употребата на AI партнери.
Тој ја истакна загриженоста дека младите луѓе би можеле премногу да се потпрат на совршените AI девојки или момчиња, што на прв поглед може да изгледа привлечно, но би можело да доведе до сериозни социјални проблеми. Шмидт објави дека оваа технологија, иако изгледа како интересна опција за компании кои развиваат AI решенија, би можела да ги поттикне младите да се оддалечат од вистинските човечки врски. Преку формирање емотивни врски со AI партнери, корисниците ризикуваат да се соочат со зголемена осаменост и развој на штетни навики. Еден од најголемите проблеми, според Шмидт, е можноста младите да пропуштат важни животни искуства за развој на социјалните вештини. Поминувањето повеќе време со AI партнери, отколку со вистински пријатели, може да доведе до тешкоти во градењето реални односи во иднина. Ова може да резултира со чувство за изолација, дури и во општеството кое е се повеќе поврзано. Шмидт, како главен поборник за одговорно користење на технологијата, нагласи дека иако вештачката интелигенција нуди неверојатни можности, мора да се биде внимателен со нејзината примена во чувствителни сфери, како што се личните односи. Тој го повика општеството да размислува за долгорочните последици од ваквата технологија и да вложи напори за да се задржи балансот помеѓу дигиталното и човечкото. Овие забелешки доаѓаат во време кога AI партнерите стануваат се попопуларни, особено меѓу младите луѓе кои бараат нови форми на интеракција. Иако оваа технологија ветува дека ќе ги подобри човечките искуства, според Шмидт, нејзината несоодветна употреба може да создаде сосема спротивен ефект. Од социолошка перспектива, ваквата зависност од дигитални партнери може да го промени начинот на кој младите ја перцепираат љубовта, пријателството и општествената интеракција. Шмидт апелира дека иднината треба да биде фокусирана на технологии кои ќе поттикнуваат автентичните човечки врски, наместо да ги занемаруваат. Продолжуваме вака. Пред да преминеме на најновата иновација на Google, да ве активираме вас. Време е со вашите мобилни телефони да скенирате QR код кој што ќе се појави од сега неколку пати на екранот за да добиете нормално електронски ваучер од Анхор со куп попусти. Проверете кој попусти ви ги носи оваа недела само за вас и подновете се. Google ја најави својата најнова иновација Veo 2, AI модел кој поставува нови стандарди во видео креацијата. Со неверојатно реалистични резултати, напредни функции, оваа технологија ветува да го редефинира начинот на кој што се создаваат видеата денеска. Google неодамна го представи Veo 2, нивниот најнов и најсовремен AI модел за видео, кој брзо постави нови стандарди во индустријата. Veo 2 веќе е оценет како револуционерен чекор во создавањето видео со помош на вештачка интелигенција, со резултати кои изгледат неверојатно реалистично. Оно што го издвојува Veo 2 од конкурентите е неговата способност да создава видео со толку висока прецизност, што дури експертите понекогаш не можат да ги разликуваат овие реални слики. Овој нов модел нуди можност за создавање целосно прилагодени видеа врз основа на текстуални описи, овозможувајќи корисниците со леснотија да генерираат содржина која претходно беше возможна само со професионални видеопродукции. Veo 2 користи напредни алгоритми за рендерирање на светлина, текстури и движење, што овозможува неверојатно реалистични визуелни приказни. Според Google, Veo 2 е значително подобар од својот претходник Veo 1, со до 3 пати поголема точност и поголема брзина при обработката. Со оваа технологија, можноста за креирање видеа се неограничени. Корисниците можат да создаваат кратки филмови, рекламни спотови или дури целосни анимации од неколку минути. Компаниите, креаторите на содржини и маркетинг агенциите ќе добијат алатка која не само што заштедува време и ресурси, туку нуди и изворни резултати. Иако Google не ја коментираше точната примена на Veo 2 во секојдневните апликации, технолошката заедница веќе размислува за потенцијалните предизвици. Најголемите грижи се поврзани со етиката и можната злоупотреба на толку реалистични AI видеа за ширење дезинформации. Google најави дека во соработка со експерти за етика и правници ќе постави јасни граници за употреба на Veo 2. Компанијата веќе интегрираше водени жигови и други техники за препознавање AI содржина. Со Veo 2 иднината на видеокреацијата изгледа поинаква, побрза и подостапна од кога било. Технологијата која беше незамислива пред неколку години, сега е реалност, но со неа доаѓаат и одговорности за правилна употреба. Останува да видиме како Veo 2 ќе го обликува светот на видеата во иднина.
Sora на OpenAI дефинитивно доби здрава конкуренција од Google, во тоа сме апсолутно сигурни. Каква беше конкуренцијата на годинешните The Game Awards 2024, ќе дознаеме по рекламите. Бидете така, се враќаме за кратко. Еве не назад во Digi+. Во гейминг минутите пред крајот на годината, нормално е да зборуваме и за гейм наградите. Пред неколку дена се одржа годинешното доделување на наградите за најдобрите во гейминг индустријата. Повеќе од 3 часа се доделуваа награди за сите оние кои што биле најактуелни и иновативни во гейминг индустријата со спектакуларна програма. Секако, ни ова не помина без скандал. Предлагам да почнеме со ред и следните минути да ги посветиме на геймерските награди од спектакуларното шоу. Welcome to the Game Awards 2024. The Game Awards 2024 се одржа во Лос Анџелес и привлече внимание од милиони фанови ширум светот. На оваа престижна манифестација, наградите за најдобрите игри на годината беа доделени во различни категории. Baldur's Gate 3 беше главниот победник, освојувајќи неколку награди, вклучувајќи ја и она за игра на годината. Покрај тоа повеќе инди игри добија признание за иновации и уникатен пристап во развој. Новините од индустријата беа присутни со откритија на нови игри и дополнителни информации за идни проекти. И годинава се покажа неверојатни графички и технолошки достигнувања, а фановите имаа можност да уживаат во светот на игрите на една од најважните вечерни настани. По завршувањето на The Game Awards се појави контраверзна ситуација која привлекува внимание во геймерската заедница. Стотици геймери започнаа да пишуваат негативни критики за Astrobot и Black Myth Wukong, кој не ја освои главната награда. And the game of the year is Astrobot. Играта на годината беше доделена на Astrobot, а Black Myth Wukong ја освои наградата за најдобра акциона игра и ја доби титулата Игра на годината според гласовите на публиката. Некои кинески геймери беа разочарени што нивната омилена игра не доби и почнаа да го омаловажуваат Astrobot, а исто така добија многу негативни критики и на Baldur's Gate 3. Ова се случи поради фактот што режисерот на Baldur's Gate 3, Свен Винке, ја објави наградата на GOTY на овогодинешните The Game Awards. Во категоријата Player Voice, која беше избрана целосно од играчите, 4 од 5 номинирани игри беа кинески. Ова ја отвори дебатата за тоа колку голем број на гласови од Кина имаат влијание врз резултатите на наградите. Што повеќе на кинеската платформа Weibo, директорот на Black Myth Wukong, Feng Ji, изрази своја разочараност и незадоволство од резултатите на наградите. Тој спомна дека бил толку самоуверен во публиката што веќе имал подготвен говор за победа, но на крај морал да го чува за некој друг пат. Спектакл како што и се очекува од гейминг индустријата. Овдека ве поздравувам. Нормално ќе ве подсетам доколку нешто сте пропуштиле и од оваа сезона и од оваа емисија и од претходната сезона. Можете да најдете на нашиот YouTube канал DigiTV MK. Исто така следете на социјалните мрежи на име на сите, а доколку сакате да читате што е ново во дигиталните вести и иновации, сето тоа можете преку нашата веб страница digitv.mk. Тука завршувам, ќе ви посакам пријатен неделен ден, но завршуваме денеска музички. Ке завршиме со неверојатниот микс перформанс, освирен во живо од оркестар на геймерските награди, кој ги најави номинациите за најдобрите игри во 2024. Уживајте во овој спектакл. Чао!